Радмила Трифуновска. Одмазда. На Тодор Николовски Старчев от село Кривени, Ресенско. За мене не е никаква утеха дека селото е празно и дека и на другите што остана им е тешко исто колку што ми е и мене. Нито дека и нивните куќи се празни како што е мојата. Барем на мојата нема ставено катинар за регјавени црн како црна магија, нито дека луѓето фатија дженем по бел свет, нито дека Јован Терзиовски сполувавено тага по децата, по двата сина што во еден ден изгореа пред некоја година во железарницата во Порт Кембл. Од време на време, кога ќе го фатеа неговите маки, ќе прошета гол како од мајка родени сред село, викајки на цел глас: «Гледајте ме, народе! Чујте ме! Жив сум! Жив сум!» Но нито имаше кој да го чуе, нито имаше кој да го види. Кутриот. И тој како мене, сам самуваше. Во пуста куќа и во пусто село. Ни конј немаше да се впрегне в кола за мртовец да се однесе на гробишта. Толку селото беше пусто. Дете се немаше родено веќе петта година. Барем да не залаже. Да капне некоја капка крв во аортата на оваа човечка населба. За мене беше најстрашно дека моето срце беше празно, опустошено. Како амбар во кој со години не се имаше ставено зрно жито, ми беа празни и очите и душата, рацете, главата, се. И дека немаше никаква надеж ништо да се измени ни во мојата куќа, ни во таа на Јована, ни во таа на Богомила. Не испустија децата. Фатија Австралија, огној да ја изгорат и води да ја однесат. Моите четири ми ги зграби како ламја. Ми ги откорна како млади борја, трите синови, кој од кој полични. Еден по еден за три години отидоа. Меглена, мајка им, плаче и косите ги корне. Не одите, неке се вратите. А тие? Што ќе правиме тука? Пат нема, големи дано, цвете, сите што отишле спечалиле, и ние сакаме. Сгоре на несреќата и девојчето го зедоа. Пиши денес, пиши утре, дојди, ја вика: «Ако останеш, ке останеш стара мома. Нели нема веќе момчиња? Нели сите заминаа? Има многу наши тука. Се нашенски се зборува. Цела една улица само наши луѓе среќаваш. Не плаши се од тугиот свет. Ти најдовме арен човек. Има куќа на два ката. Само уште домакинка нема.» Ја кандиса, седже немдиса и таа по нивниот ум. Останавме само Меглена и јас, два трупа. Нито зборувавме, нито во очи се погледнувавме. Така, од ден во ден и по шест месеци Меглена моја испушти душа од жалови. Пукна срцето мајчино. Не можеше ништо.
ама навистина нищо со денове в уста да стави. Ни леп, ни со леп, въртеше душа некое време, на по-мало вода и киселина со малко кромиче. Нищо друго душата ми сагаше. Не можам, вели, не можам. Уста да отворам. Вилиците ми се стегат, а потоа... Потоа ќе тръгнеше да плаче и се пака. Плач денес, плач утре. Две недели пред да изпушти душа, ослепек утрата от плачење. Беше тоа околу Свети Јован. Кръв студ беше, камен пукаше. Земјата смрзната, ледена, два дена копав со казма, копај, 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 не се докопува. Сам, ни род, ни пород да ми помогне. Веќе имав минато 60-та. И, како да ми се губеше душата од копањето, ми чадеше помало околу главата. Одвај некако ископав толку колку земја да ја покрие моја меглена, Бог да ја прости. Одев потоа цела зима и пролет на гробишта секој ден. Не да и палам свеќа или кандило, а ми од страв кучиња да не ја откопаат од гробот. Доаѓа некој писмо од децата. Биле добри, имале пари, народиле деца. Сега тате имаш 14 внучиња. И редеа некои имиња, ни знаени, ни чуени. А јас по некоја солза си пуштав за љубето. Девојчето на најстариот син. Много лична ми беше и много умна. Сакав да учи за учителка во градот. Ми пишува дека работела во некоја фабрика. Печалела скоро колку татка си. Толку рацете и биле златни. Та и тука си беше таква. Мило да ти е да ја заповедаш нешто. Уште не си дорекол, а таа лета како пиле. Но го затворија училиштето во село, се проредуваа децата, се помалку и помалу, додека накрај училиштето не се сотре сосема. Две девојчиња само остана и учителот. Виде, не виде, и тој си замина негде по својот подобар касмет. Секој големата ја болпнеса во дворот, за да можам подобро да гледам на патот, што врви ни сред село, да гледам кој доаѓа и кој си оди. Но по цел ден понекогаш ни пиле да прелета, ни куче да залае, ке рашетав низ нивјето, пустелија. Овоштарниците запустени, сака да се прска, да се чини. Ке минев преку голема река, ке минеше денот некако додека се вратев назад. Со ноките никако не можев да се справа. Не можам да заспием како човек, тоа ти е. Ме доаѓа некои тежини. Во свеста ми шумеа некои води како кога езерото грмеше во големи зимски бури. Се причинуваа некои непознати гласови. Не гласови на синовите, на меглена или на љубето. Не мили гласови, туку некои заканувачки гласови.
Не можев да ја да разберам што тие гласови бараат од мене. Се беше толку матно и неразбирливо, не можев да одгатнам што бараат од мене. Не знаев имам ли да дадам тоа што бараат од мене. Ако имам, нека земат, се нека земат, се така некако. И така некако вървеше ноќта. Понекогаш пак заканувачките гласови се јасни. Се знае што бараат од мене. Некои пари бараат, ама не малу, со вреќи да биле, чуда невидени, за да пак некогаш ми даваат пари со купишта. Ама што ке ми се пари, луѓе мои, се бранам во сонот, мене ништо не ми треба, се што има веќе немам. Што сакате од мене? Париве, париве. Семе кили ке те колеме. Некои анџери ми клаваат под грлото. А човек си колку да не те страв, колку да си оттрпнат на сите несреќи, страв ти е од нож. И насоне и најаве. Скокам од постелата како заклам петел ми стемницата, го барам кесето со тутун да запалам цигара. Боже, помагај, се крстам. Или... давај сабор на душава или земаја. За својот живот веќе ништо добро не можев да направам. Се размислувам еден ден. Па, барем за смртта своја можам да се подготвувам. И почна да си копам гроб среде куќа, среде соба. Се седив на она амака и на оној студ, кога го копав гробот на меглена моја. Се мислев долго... ако рекол Бог да биде зима, кога ќе ме земе, кој ќе се јамачи душата да крши земја со казма? Кој? Кој? Никој. Во мене и чеканот и на ковалната, барем за смртта е, ако не беше животата. И си подкопнував, малу денес, малу утре си ископав гроб среде соба, покрај постелата. Си знам барем дека нема да му стодевам никому. Кој сне кому? Кога ќе сетам, ако сетам дека се наближува крајот, од постела само ќе префрлам нога. Ке имам белки толку сила и ете ме таму од каде што дојдов. Очите никој ќе нема да ми ги склопи. А и не сакам. Нека стојат отворени, свртени кон патот, на кај сред село, да ги пречекат оние што ќе се враќаат. Ако се враќаат, само додека сум уште жив, ќе го молам Бога секој ден да не ме казни и премногу, да не дозволи кучиња снагата да ми ја разнесуваат. Барем толку да има некоја правда во смртта, ако немаше во животот. Еднаш додека седев така на чардакот зачмен, ми светна нешто во главата, како мумја, од ненадеж. Како пат да се отвори пред мене. Пат? Пат звонеше во мене. Да, имаше пат пред 20-тина години. Луѓе во целото неке заминеа во бел свет, може би. Имаше пат пред 20-тина години. Луѓе во целото неке заминеа во бел свет. Може би и децата мои неке заминеа во Австралија. Ни моите, ни сите други.
А мојот пат, еве го. Мојата одмазда, еве ја. Сега ќе видите. Ќе ви покажам. Почнав да барам во дарвениот сандак, што го имав уште од времето на војникувањето. Барав низ хартиите, ама ништо не гледав од возбуда. Научите како да имав магла. Рацете ми се тресеа. Каква треска беше тоа, само да знаете. Конечно го грабнав врзучето со банкнотите. Мирисеше хартијата на застоено. Ништо не јачев со години. Стигнуваа парите од децата, а ја само ги реде во врзучето и ги става во сандакот. Напати ми беше жал да ги арчам. Напати гад, како кога. Не беа тоа пари за радост. Не беа за добро. Ги измив рацете. Го ставив кантрето добро на врата. Најдов една лимена чинија. Зедов кибрит, воздивнав еднаш, па уште еднаш. Боже, помогни ми и спасувај ме од ова лудило. Ја почнав својата одмазда. Звукот на чкорчето што се пали ми ја продармоле снагата со некои чудни морници, како и ние да ми се беше нафатило на рацете, така ми студеа прстите, како да ми беа од дрво. Почнав некако да вадам банкноти од врзучето и да ги ставам над малото чкорче на металната чинија. Пламенот гореше полека, како да немаше воздух. Гореше полека, полека, клава врз пламенот една по една, се така до бескрај. А јас гледам во пламенот и ништо не гледам. Само се сеќавам дека станувам некако полесен, како да немам веќе ни раце, ни снага, ни облеката врз себе не ја сеќавам. Се така до последната банкнота, од која ми се насмелнуваше од два забележливо лице на жена со круна на главата. Беше откровение за мене тоа чувство на леснина, на радост. Одамна не бев почувствувал ништо. Како жив труп да бев. Но чудна беше оваа радост. Полека преминуваше во некое лудо очекување. Јас чекав писмо. Но сега веќе не чекав за да прочитам што е и како е со синовите, со нивните семејства. Нито имав јас нешто со нивните животи, нито има тие нешто со мојот живот. Неделија океани, мориња, јас чекав заради друго. Го отварав брзо пликото, со надеж дека внатре има банкнота, се повторуваше она со тајниот пламен, што мене ме лекуваше, а ако немаше, спласнував. Само плукнував неколку пати едно по друго, го ставав джеп. Само така е, и онака со години не читав што ми пишуваат. А воопшто не ги читав, откако ме остави мегрена. Кога ке ме притиснеа некои уфунети, некои врукени, одев дури во градот, брзо како сполавен без пеш, право во поштата. Има ли писмо? Има ли? Прашував, оджарен во очите. Немало велат. А има, има, знам. Вие го криете, кучкини синови. Знаете веќе, сте научиле дека писмата од Австралија не се обични писма, ами полни со банкноти. Јас ќе се справувам со нив, а не вие. И влегувам насила внатре, да барам
Покуп от писма, како очите да си ги барам. А тие, отзад шалтерите, ждракаат во мене. Побудале човекот, готово е. Слушам како шепотат. А јас, со трескање на вратата, излегувам и врелиот и матен наплив во мене полека се повлекува како осека. Но, ако имаше... О, ако имаше банкнота, тогаш веднаш се упатував кон куќата, го ставав кентрето со треперливи раце на вратата, металната чинија намаса, кибрито цеднував, чекав малку, имаше некоја сладост во чекањето, пред да почнам во одлагањето на чинот на одмаздата, одново во мене почнуваа полека да напливуваат познатите топли, лековити води. Одново снагата ми стануваше пердувеста и лека, исто како првиот пат, како кога го изгорев целото врзуче со банкноти, со него и целиот свој живот. Скоро догореното чкорче го доближував до банкнотата, која почнуваше полека да гори. Тивко да гори тој пламен пред моите очи. А јас полека да ослепувам, одмаздувајќи се, да обневидувам, да гледам само темнина како имав пламен во рацете. Почитувани слушатели, го проследивте разказот «Одмазда» од Радмила Трифуновска. Избор и уметничка интерпретација Софија Гогова-Врчаковска. Аудиодизайн Билјана Николовска и Владимир Дичев.